We commend North Macedonia as NATO ally for choosing to invest in readiness and modernization. These are difficult decisions, and they require resourcing and sustained political will. And they also send a powerful message that North Macedonia takes its responsibilities in the NATO alliance seriously and is committed to our shared security. The United States remains a reliable partner as North Macedonia continues this path of modernization and contributes to peace and stability in the region and beyond. Она што го бара НАТО од нас е да вложуваме преку 20% во модернизација, ние го правиме тоа уште повеќе, преку 32% во нашиот буџет се директно за модернизација. Следат уште многу проекти, бидејќи во изминатиот период заедно со нашите пријатели од САД направивме повеќе договори влада со влада, дел помина, најголем дел помина во собранието. Очекуваме следниот период за дополнителни наоружувања, дополнителна опрема, беспилотни летала, опрема за специјалните единици и многу, многу проекти, што ќе има навистина што да се пофалиме во наредниот период. Ние како влада ќе продолжиме и во иднина да инвестираме во нашата македонска армија. Цениме дека тоа е многу значајно. Сакаме да имаме целосно нова, современа опрема, се разбира, во рамките на можностите на буџетот и сите оние критериуми кои што се бараат до 2032 година да бидат од наша страна исполнети. Тоа што сега претставува минимум, ние сме многу над тој минимум и сме во тие земји кои што инвестираат повеќе од тој минимум кој што беше до сега 2% од бруто домашниот производ, за разлика од некои други земји кои што сѐ уште не го постигнале тој минимум.